вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Американскиот претседател Барак Обама очекува несекојдневен напредок по разни прашања на дводневниот самит со рускиот претседател Димитри Медведев во Москва, каде фокусот се очекува на постигнување на нов договор, кој треба да ја замени старата спогодба од 1991 за намалување на стратешкото оружје. Од руска страна претседателот Димитри Медведев најави сеопфатна дискусија за односите меѓу двете земји со затварање на некои од страниците на минатото, но и со отварање на некои од иднината. Обама и Медведев ќе разговараат за новиот договор што треба да ја замени спогодбата СТАРТ од 1991 за намалување на стратешкото оружје што истекува во декември. Обама за руската телевизија изјави дека негова цел е намалување на залихите на нуклеарно оружје на начин на кој ниту САД, ниту Русија не би имале предност. Официјални лица велат дека САД и Русија се согласиле на текст на нацрт спогодба за намалување на оружјето. Обама има кажано дека новиот договор мора да намали напнатоста и високите трошоци за одржување на нуклеарниот арсенал од сегашен обем, за кој вели дека не е неопходен за одбраната на Соединетите Американски држави. Медведев вели дека тој е внимателен оптимист за новиот договор, но во неделата изјави дека САД мора да направат компромис за својот план за систем за противракетна одбрана во Централна Европа. Се очекува двајцата претседатели да потпишат и договор со кој ќе се овозможи американски воени транспортни авиони да прелетуваат преку руска територија на пат до Авганистан. Обама во вторник ќе се сретне со рускиот премиер Владимир Путин во неговиот дом надвор од Москва. Сто 40 лица загина, најмалку 800 беа повредени во судирите меѓу етничките ујгурци и полицијата во западниот кинески автономен регион Ксинанџанг, соопштија кинеските власти. Тие ги обвинуваат Светскиот ујгурски конгрес за поттикнување на немирите. Со организацијата раководи Ребија Кадир, ујгурска бизнисменка која мина 9 години во кинески затвор, а сега живее во САД. Организаторите во екзил порекнуваат вмешаност и тврдат дека немирите се должат на растечкото незадоволство на ујгурците, поради како што сметаат прекумерната контрола на кинеското мнозинство врз економските можности, култура и религија. Ујгурците се во најголем дел муслимани. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун во понеделникот изјави дека Кина треба по мирен пат да ги разреши сите разлики во размислувањата и тоа преку диалог. Федералниот судија Роберт Гербер од Њујорк, задолжен за банкротирање на автомобилскиот производител General Motors, дозволи компанијата да го продаде имотот на новата реорганизирана компанија со исто име, чиј собственик во најголем дел е американската влада. Судијата се согласи дека продажбата е неопходна за да се сочува вредноста на GM со оглед на големите загуби. Стотици инвеститори беа против, тврдејќи дека ќе ги загубат влоговите, но засега не се знае дали ќе вложат жалба. Според новиот план за реструктурирање, американската влада ќе има 60% од акциите на новата компанија General Motors за возврат на милиардите долари од даночни приходи што ги вложи во неа за да продолжи со работа. Остатокот од акции ќе припадне на канадската влада, која исто така пружи помош на GM, потоа Обединетиот синдикат на автомобилски работници и неосигурените сопственици на акции. Во продолжение на News Flash, кога лидерите на најбогатите земји во светот ќе се соберат на самитот во Италија кој почнува в среда, се очекува една од главните теми на агендата да биде сузбивањето на сиромаштијата во Африка. Многумина се надеваат дека овој пат ќе биде многу повеќе сторено од ветувањата. Овогодинешниот самит на групата 8 индустриализирани земји е можност темните лидери да разговараат за наоѓање решенија за глобалните проблеми. Хуманитарните групи се надеваат дека шефовите на држави и влади годинава ќе решат да ја зголемат помошта за развој на Африка. Ова е Мередит Александар од групата за борба против сиромаштијата, помош за акција со седиште во Лондон. Очекуваме дека како резултат на рецесијата годинава да бидат загубени околу 50 милиарди долари што биле наменети за Африка. Но има и други проблеми како климатските промени, растечката криза со сиромаштијата, сидата и образованието. Би било добро доколку Г8 овие проблеми ги свати сериозно. Помош за акција се надева дека африканското земјоделство ќе биде една од областите каде ќе биде зголемена помошта од развиените земји.
Тоа е надеж за намалување на гладта, но овој експерт додава, Г8 има историја на давање празни ветувања. Домаќинот Италија е една од тие земји што нема да го реализираат ветеното. Хуманитарната организација 1 објави извештај во кој стои дека премиерот Силвио Берлускони сосема потврлил во одржување на ветената помош за Африка на самитот во 2005-та. Директорот на 1, Оливер Бастон, вели: Основна работа е да се одржуваат ветувања. Знаеме дека кога овие пари ќе се искористат ефикасно, може да се постигнат одлични резултати. Лидерите на 8-те најразвиени земји дадоа ветувања за најсиромашните луѓе на планетава. Сега е време да ги одржат. Африканските земји добиле само 1/3 од ветената помош од самитот во 2005 според извештајот на 1. Но ова и други активистички групи се надеваат дека лидерите на овој самит ќе бидат свесни за потребата да се стори повеќе. Во тек се подготовки во Лос Анџелес за погребот на поп звездата Майкл Джексон, а комеморацијата ќе се одржи во кошаркарската арена центарот Стейплс. Улиците се затворени и зголемени се мерките на безбедност. Новинарските екипи од цел свет се во градот за известување од утрешниот настан. Организаторите по пат на лотарија преку интернет доделија речиси 18.000 бесплатни билети за комеморацијата. Тоа беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. За најнови вести поврзани со разговорите меѓу американскиот претседател Барак Обама и рускиот колега Димитри Медведев во Москва, посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.